Моето име е Бојан Поцев и сум претседател на рудникот Боров Дол при синдикалната организација СИЕР. Нашата организација во рудникот делува повеќе од година дена, при кои што имаме големи придобивки. Во нашата синдикална организација од околу 320 вработени, активни членови имаме 240, што е многу добар број, што укажува на тоа дека синдикализмот бележи голем раст. Во нашата синдикална организација старосна граница е од 25 па до некаде околу 45 години. Луѓето се информирани за синдикатот, делуваме заедно, укажуваме на законите, укажуваме на проблемите, заедно ги решаваме сите проблеми. И покрај младите, во нашиот синдикат активно се вклучени и колешки, односно од женскиот пол. Пред недела дена, во корелација со Фондацијата Олоф Палме, имаше конференција на активно учество на жените од Република Македонија во синдикализмот. Од нашата синдикална организација имаше претставник. Нашиот претставник, односно претставничка, откако се врати од конференцијата, ни ги соопшти ставовите, со големи импресии, задоволна, и се надевам дека и во иднина ќе има такви конференции за жени, за масовно вклучување на жените во синдикализмот, односно во правата на работниците, односно работничките. Здрави од мене, еве, како што кажа и нашиот претседател Бојан Поцев, претседателот на Боров Дол Радовиш, еве, веќе година дена помина од нашето синдикално организирање во оваа компанија, односно во овој рудник, каде што сме моментално присутни. Можам да кажам дека е уште една успешна синдикална приказна, бидејќи Бојан, нашиот претседател, млад, перспективен, успеа за многу кратко време од 330 вработени да организираме околу 240 членови, што мислам дека и за европски рамки и за светски рамки во една компанија, ако се над 60% организирани членовите, важи за добар просек. Можам да кажам дека моменталната ситуација во рудникот Боров Дол, во оваа компанија, и покрај тоа што се синдикално организирани нашите работници, наидуваме на потешкотии, кои се потпишување на колективен договор, зголемување на правата што ни се утврдени во Законот за работни односи, но и покрај тие потешкотии ние наоѓаме начин и по наши канали организираме состаноци со раководството и мислиме дека час поскоро, да не кажам уште утре, ќе пристапиме кон потпишување на колективен договор. Мораме да имаме потпишан колективен договор, бидејќи ова е рудник, дека овде се работи во потешки услови од нормалните, не е ова некоја обична компанија. Овде се копа руда, како што знаете, Боров Дол е рудник за злато и бакар. Првенствено бакар, па злато. Морам да кажам дека оваа компанија е добра компанија, профитабилна компанија и мислиме дека во наредниот период мора да се зголемат правата на работниците, односно да се зголеми и платата за која напорно работиме секој ден. Покрај тоа што е машка професија, односно рударството е машка професија, ние овде имаме и наши членови од понежниот пол. Исто така и тие наши членови се активно вклучени во синдикалното организирање и они даваат свој допринос за остварување на нашите права. Минатиот период СИЕР организираше меѓународна конференција посебно за припадничките на понежниот пол, односно унапредување на правата на жените во синдикализмот, што наиде на голем одзив како и од домашна сцена, каде што сме синдикално организирани, така и од меѓународните наши партнери од Бугарија, Србија, Албанија, Босна Херцеговина, од Австрија колешките беа спречени да дојдат и свој претставник даде и нашата синдикална организација при Боров Дол. И како што кажа и нашиот претседател Бојан, дека импресиите од таа конференција пренесени овде во компанија се големи и мислиме дека во наредниот период и ние како СИЕР и сите синдикални организации што се кај нас, заедно со Олаф Палме, треба да продолжиме за унапредување како и на сите права, така и на правата на нашите колешки. Исто така би додал, ова е еден позитивен пример за синдикално организирање, односно за синдикално дејствување, и покрај тоа што оваа компанија Боров Дол Радовиш е релативно млада компанија, околу 18 месеци како функционира на македонскиот пазар, односно на македонскиот рударски пазар. Ние успеавме за релативен краток период, заедно со нашиот претседател Бојан Поцев, да се организираме синдикално, како што кажав и од претходното излагање, да имаме 240 членови, со тоа да дадеме допринос за да се избориме за поголеми права на нашите членови, како и во овој рудник, така и нашиот претседател Бојан да даде допринос за синдикалното движење општо на големата синдикална сцена на цела држава Македонија. Впрочем, Бојан Поцев е член на нашето претседателство и активно е вклучен во носење на сите одлуки што ги носи претседателството на СИЕР, а се со цел на унапредување на правата на работниците во Македонија. Ви благодарам многу.